Па сметам дека негата на жената почнува од внатре, односно среќна жена е негувана жена пред се, а подоцна со сите можни работи кои што ги имаме денес, секако на дополнување на се она што е таа, ако е среќна, тогаш е сигурно и негувана. А кој тренд на убавина никогаш не би го применила? Тренд на убавина? Па, ете, никогаш не потпаднав на трендот со премногу филери и изобличување на лицето. А дали младите треба да ги пратат брзите модни трендови или не? Зошто да не, ако така се чувствуваат, мислам дека нема ништо грешно во тоа. Сите некогаш сме поминувале некои фази и сме имале разни, не знам, изданија кога е модата во прашање. А Мија, кажи ми како се опоравуваш после операцијата, како помина низ тој период? Како што можеш да забележиш, супер сум. Многу лесно и брзо и едноставно закрепнав. Поминати се некои, не знам, 7-8 недели, претпоставувам, од тогаш. Не чувствувам никаков проблем и сум екстра задоволна од резултатите. Да, сега мислам дека македонската сцена со нетрпение чека да ги види твоите одлични фотки од некоја плажа. Едвај чекам, искрено да ти кажам.